Никој во државата не знае точно колку деца се на листите за чекање во градинките. Вчерашната изјава на министерката Шахпаска дека има 25.000 слободни места предизвика ревот кај родителите кои на социјалните мрежи се жалат дека мака мачат да ги запишат своите деца во градинка, бидејќи слободни места нема. Сите чекаат листи за запишани во градинка како децава да се запишуваат на факултет за нуклеарна физика. Мене конкретно ми рекоа дека 200 луѓе чекале пред нас. Ке ми јават кога ќе дојдеме на ред. Еве уште чекам. Може министерката ќе се јави да понуди некој од наводните 25.000 слободни места. Пишуваат револтирани родители. Со сличен случај се соочила и една родителка која се јави во нашата редакција, но сакаше да остане анонимна. Тврди дека иако ги поднела уредно сите потребни документи уште во јануари, се уште се којдневно добива различни одговори од вработените во градинката, затоа дали нејзиното дете е запишано или на листа за чекање. Прво добивам одговор дека детето е на листа на чекање, а од друга страна дека детето веќе може да тргне. Мислам, тоа не е во ред така да се играат со луѓето. Треба да знаеме дали детето ќе тргне во градинка или не, затоа што и ние сме со обврски со работа, значи треба да планираме како ќе биде работата понатаму. Ако значи дека е на листа на чекање, значи ќе тргне дури другата година, а ние имаме аплицирано од јануари оваа година. Министерката и денеска останува на тврдењето дека слободни места има, иако не знаеше да каже колку точно, но веднаш потоа и самата потврди дека листи за чекање има и потребни се нови капацитети. Ние кога ја гледаме сумарно целата бројка, кај нас се излегува дека има места. Значи, менеджирањето треба да си го вршат самите директори на градинките заедно со локалната самоуправа. А дека има потреба од изградба на нови капацитети, да, и ние тоа го правиме во континуитет. Освен колку точно деца чекаат за во градинка, државата не знае ниту колкав е бројот на деца со аутизам. Одговорот Шахпаска очекува да го даде пописот. Пописот како статистичка операција која што започнува на 5 септември многу е значен за нас како Министерство за труд и социјална политика. Нас ни е потребно да го знаеме бројот на лица кои што имаат потреба од отварање на вакви центри. Каде се наоѓаат територијално во државата? Колкава е нивната возраст? Колку лиценцирани даватели на вакви услуги имаме и колку се потребни финансиски средства да се проектираат во буџетот на Министерството за труд и социјална политика заради испорачување на овие услуги во заедницата. Градинките од вчера работат со полн капацитет. Тие беа отворени брзо по карантинот лани и според надлежните не беа места каде што се ширеше вирусот.